Добра ви вечер. Нека е за многу години денешниот празник. Успение на Пресвета Богородица. Ќе ви посакам многу здравје и слога во домот, а исто ќе ви посакам и многу среќа во вечерашното лото извлекување. Знаете дека нашата седумка во овој период изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Доколку сте се вклучиле во ова вечерашно коло, останете со нас до самиот крај. На знак од нашата комисија ќе можеме и да го стартуваме ова наше лото извлекување. Добро вечер најпрво. Претпоставувам дека и вечерва сте во добро расположение. Господја Билјана е вечерва во улога на претседател. Дали е се онака како што треба и дали можеме да започнеме? Добро вечер, Маријана. Добро вечер до сите љубители на игрите на среќа. Комисијата е подготвена и оваа вечер да се погрижи за регуларноста на вечерашното 69-то коло, празнично издание, така да посакуваме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Може да започнеме. Така, да се надеваме дека ќе славиме за вредни Лото, но и Џокер добивки. Не заборавајте дека Џокерот се зголемува од коло во коло, над 4 милиони денари изнесува премијата на Џокерот. Но ајде да започнеме со ред, по краткиот џингл, да ги извлечеме седумте среќни броеви. Најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 2.640.060 денари. Има одиграно 88.002 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1.320.030 денари и фондот за седумка, како што кажа во самата најава, 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Веќе го имаме и првиот број, тоа е бројот 21. Првиот вечерашен број е бројот 21. Одиме понатаму, на ред е вториот лото седум број. Следниот извлечен број е бројот 12. Го извлековме бројот 12. 21 па 12. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Следниот извлечен број е бројот 18. Го извлековме бројот 18. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Во исчекување сме на четвртиот вечерашен број, а тоа е бројот 7. Заокружете го бројот 7. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 65 четворки. Одиме понатаму, на ред е петиот број. Следниот број е бројот 1. Петиот вечерашен број е бројот 1. Овој број ни донесе три петки и многу добивки со четири погодоци. Да видиме што ќе ни донесе следниот извлечен број. Шестиот број е на ред. Драги лото пријатели, заокружете го бројот 17. Го извлековме бројот 17. 25 шестки, многу добивки со четири погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Уште еден број до крајот на извлекувањето. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 28. 28 и овој број ни донесе што? Една шестка вредна над 250.000 денари. Честитки до овој среќен добитник и, како што гледате, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 21, 12, 18, 7, 1, 17 и бројот 28. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 7, 12, 17, 18, 21 и бројот 28. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва се радуваме за Добивка со шест погодоци. Една добивка со вредност од 256.059 денари. Со пет погодоци имаме 101 добивка со вредност од 1690 денари и со четири погодоци имаме 1555 добивки со вредност од 300 денари. И во следното коло знаете дека нашата седомка ќе изнесува 10 милиони денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Една шестка вредна над 250.000 денари, многу добивки со пет и со четири погодоци. Оние кои што немаа многу среќа, нека не очајуваат, нека бидат постојано во игра, затоа што не се знае кога среќата ќе затропа на нивната врата. А сега во продолжение ќе ве прошетаме малку до нашето среќно продажно место во Штип. Нашите колеги направија еден интересен прилог, па предлагам да го проследиме. Не купувајте стан додека не си ја пробате среќата. Ова е пораката на Лотарија на Македонија до сите, потсетувајќи дека дури пет стана во Скопје за неколку минути можат да бидат ваши. Во игра се пет стана кои што се наоѓаат во Скопје и може да ги добие секој оној кој што ќе го купи овој лоз. Колку чини лозата? Колкав е интересот и шансите да се добие стан? Лозот чини 100 денари и голем е интересот за истиот, а шанса има секој што игра да добие стан. Освен становите, Лотарија на Македонија нуди и исклучително високи алтернативни добивки. Па имаме добивка од 100.000, 50.000, 5.000 и понатаму се до 100 денари. Пасионираните играчи овој пат, како и секој ден, се пред шалтерот на Лотарија на Македонија. Велат, ако не се игра, нема добивка, ниту стан во Скопје. Надежта не треба да се губи. Со среќата никогаш не се знае. А потреба, ако не играш, нема шанси ни да добиеш, ни да изгубиш. Се надевате ли еве има нова игра, нова, дури и стан во Скопје да се добие? Па може, зашо да не? Надежта последна умира. За сите кои играат, среќата е на дофат, а Лотарија на Македонија нуди серија од фер можности за добивка. Тука се инстант лозовите кои нудат две добивки по 10 милиони денари, осум по 1 милион, седум плюс седум, СУВ возила, скутери, кои се само дел од огромната среќна понуда на Лотарија на Македонија. Среќата е насекаде, дајте и шанса на среќата, бидете дел од нашите игри на среќа, отидете до најблиското продажно место, купете го својот среќен инстант лоз, можете да си освоите стан во Скопје, доколку сте дел од инстант играта Доме, сладок доме. Станува збор за пет стана во Скопје. Можеби токму една од премиите да биде ваша, така што побрзајте и пронајдете ја среќната инстант грепка. Кога сме кај инстант лозовите, само накратко да ве потсетам и на останатите инстанти. Знаете дека со инстант лозот Фрути можете да си освоите 400.000 денари. Со инстант лозот Дијамант можете да освоите 300.000 денари. Тука ни е инстант лозот Макси Златна рипка, како и Остров на скриеното богатство со понуда од премии од по 1 милион денари. Знаете дека со инстант лозот Доме, сладок доме можете да освоите стан во Скопје, со инстант лозот Мега милионер можете да си освоите 10 милиони денари, а со инстант лозот Урбан Стил можете да станете добитник на електричен мотор. Па, предизвикајте ја среќата токму со Инстант лотаријата. А сега во продолжение следува нашата игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни. Сѐ е подготвено и за Џокер извлекувањето, но пред да ги извлечеме броевите, се разбира, потребно е да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за ова наше вечерашно саботно коло, 69-то по ред, така денес сме среда. Вкупната уплата е 465.210 денари, додека фондот на добивки е 232.605 денари. А вечерва премијата на Џокерот е над 4.300.000 денари и можеме веднаш да започнеме со извлекувањето. Топчињата нека паднат токму во овој миг. Драги Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме вечерва кои ќе бидат среќните Џокер броеви, што ќе ни донесат истите. Да се надеваме на Џокер премија вредна над 4 милиони денари. Извлекувањето заврши. А ова се броевите. Значи вака, за почеток запишете го бројот 5. Следниот број е бројот 3. Па потоа запишете 0. Го имаме и бројот 3, тоа е четвртиот извлечен број. Повторно запишете 0 и како за крај запишете го бројот 8. Ова е добитната комбинација. 530308, 530308. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај, па ќе видиме колку среќа сме донеле токму во ова наше џокер извлекување. А извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме пет добивки со вредност од 6080 денари. А со три погодоци имаме 31 добивка со вредност од 981 денар. Со два погодока имаме 244 добивки со вредност од 125 денари и со еден погодок имаме 2687 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува над 4 330 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете постојано во игра и не заборавајте дека само оној кој игра, тој и добива. Довидување од мене и од целиот тим на Државна лотарија.